Добре дојдовте во Акцент. Во ова издание на емисијата Акцент, почитувани гледачи, акцент ќе ставиме на неколку културни настани кои што се случија изминатите денови во Кичево. Гудачкото трио на Пламенка Трајковска во Кичево одржа едночасовен солистички концерт, каде што се представија со дел од нивните композиции. Токму за овој нивни концерт, ние направивме и едно кратко интервју со Пламенка Трајковска, а поразговаравме и околу нивните идни планови. Во Националната установа Центар за култура Кочо Рацин од Кичево беше отворена и изложбата «Света геометрија на артефактите» од познатиот кичевски ликовен уметник Благојче Наумовски Бане, и со него поразговаравме токму околу оваа изложба и секако околу неговите идни планови. И на крај на ова издание на Акцент, почитувани гледачи, ќе го проследите разговорот со актерот Роберт Ристов, кој што со својата представа во рамките на театарот Крик гостува во Кичево пред кичевската публика. Акцент започнува. Следете не. Во ова издание на Акцент, почитувани гледачи, имам чест да ви ја представам една од
можам да речам, извонредните музички личности на музичката сцена во Република Македонија од областта на сериозната музика. Тоа е господја Пламенка Трајковска, која оваа вечер заедно со незиното гудачко трио на Пламенка Трајковска ќе одржи свој концерт овде во Кичево и колку што паметам, ова е ваше второ представување пред кичевчани. Добро вечер и благодараме те што одвоивте време да бидете дел од нашата емисија. Добро вечер, навистина ми е драго што вечерва сме овдека во Кичево и што ќе го реализираме нашиот многу атрактивен мултимедијален концерт со наслов Пицикато. Инаку Пицикато е дел од годишната програма за 2017 година, значи националната програма за култура, и еве денеска ќе може да го проследи нашата кичевска публика. Минатиот пат овдека гостувавме со еден детски концерт, а еве денеска сме со еден целовечерен концерт кој што, значи, на кој што ќе свириме класични дела во кросовер стил. Значи, нашата идеја е дека класичната музика со целата сесецата незина вредност сватена во еден помодерен дух, дека може да представува една атракција и да биде навистина широко прифатена и достапна до најшироката публика, и токму таков е нашиот вечерашен концерт на кој што ќе изведеме голем број на дела од класични автори како Јоханес Брамс, Лудвиг ван Бетовен, понатаму на програмата имаме дела од Петар Личековски. Исто така имаме и неколку обработки од традиционални македонски песни и се разбира неколку филмски теми, но сепак, значи, верувам дека оние што ќе дојдат вечерва на вистина ќе уживаат во едно атрактивно музичко шоу со класична музика. Така, овој проект наречен Пицикато е со поддршка на Министерството за култура на Република Македонија. Кажете ми, освен во Кичево, дали до сега веќе настапувавте во други градови и кои градови ви се после нашиот град, да, тука Кичево? Се разбира, значи, ние постојано сме активни на практично на сите сцени во Македонија. Имаме многу убава соработка со домовите на култура, така што ние имавме, значи, концерт од почетокот на годината, повеќе детски концерти. Позначен беше концертот во Македонска Каменица, каде што практично бевме дел од манифестацијата на отварањето на нивниот нов реновиран дом на култура. Во текот на летото не очекуваат голем број на концерти во склопот на културните лета кои што ќе се одржуваат во повеќе градови низ републиката. Додека пак на во септември ќе реализираме еден детски концерт. Овој пак ќе искреираме еден сосема нов проект со пианистката Весна Тасовска, каде што ќе интерпретираме карневалот на животните од Сен-Санс. Инаку вечерва, значи покрај мене на сцената, ќе се појават и двете мои драги колешки, Наташа Диденко и Магдалена Поповска, кои што, ете, ќе го представат проектот Пицикато. Господине Трајковска, оно што е, можам да речам, ете така, навистина специфично и може би и за пофалба за вашето гудачко трио, е тоа што ретко кој се осудува од музичарите кои што ете се во тој дел на класичната музика за одреден дел од композициите да снимат и видеозапис. Вие тоа, еве, мислам дека го имате направено за повеќе композиции и навистина е интересно и убаво изгледа, колку тоа ви помогна да се афирмирате, ете, повеќе на музичката сцена кај нас, па може би и надвор од Македонија. Значи, современата технологија како видеата, како различните, значи, носителите на звук, понатаму пласирањето на нашата музика низ социјалните мрежи и со така и во најголемите светски музички продавници кои што функционираат онлайн, се, значи, дел од нашата работа и ние навистина многу сериозно пристапуваме кон тој елемент, бидејќи навистина живееме во едно современо општество каде што и видеопродукцијата на дел од композициите е сосема сериозен и многу важен елемент од популаризацијата на она што ние работиме или едноставно на распространувањето на нашата музичка креација до најшироката публика.
Сигурно дека кичевчаните ќе имаат вечерва убава можност да уживаат со она што вие ќе им го понудите. Јас се надевам дека класичната музика уште повеќе ќе се афирмира. Еве пред некој ден нели бевме сведоци на пуштањето во потреба на големата сала, новата сала на Македонската филхармонија. Сигурно и вас ќе ви биде нели чест и задоволство ете да во одреден момент настапите и на та голема сала каде што навистина е прекрасно да се биде и на сцената, меѓутоа и од другата страна кога некој ќе ве гледа. Ќе ви посака многу успех во понатамошната работа и се надевам дека и тука во Кичево ќе бидеме сведоци на уште ваши концерти. Ви благодарам за поканата. Навистина еве ќе ми биде драго да направиме прекрасен концерт овдека во Кичево. Света геометрија на артефактите беше насловот на изложбата што во Кичево беше отворена од страна на уметникот Благојче Наумовски Бане. На изложбата тој истакна дека секоја материја во универзумот се базира на геометриски форми. Света геометрија е поимот кој всушност ги представува сите геометриски основи, геометриски архетипи што ги користи природата во создавањето на сите животни форми, од најситни честички преку изрази забележливи со човечко око до вселената. Го покажува оној принцип на поврзаност, неразделивоста,
единството на сите нешта, што е и главната идеја на самото дело, заедното што ги создава различните појави манифестации, енергијата преку геометријата за принципот на божественото. Таа е репрезентација на математички односи кои често се јавуваат во природата и каде што се испреплетуваат дисциплини на музика, космологија, геометрија и физика. Вечерва ми е посебна чест и задоволство што Националната установа Центар за култура Кочо Рацин Кичево во рамките на своите програмски активности по годишната програма на Министерството за култура за финансирање на проекти од национален интерес пред вас ја представуваме изложбата Света геометрија на артефактите од авторот Благојче Наумовски Бане. Задоволството е уште поголемо што авторот се представува во својот роден град и кичевчани имаат ретка можност да се запознаат со неговото творештво. Во оваа прилика, во името на Центарот за култура и во името на кичевчани, сакам да му заблагодарам на авторот на Благојче Наумовски Бане, што прифати да гостува во Центарот со својата самостојна изложба и укажа можност на кичевската публика да ги види неговите дела и да се запознае со неговото творештво. А на вас, почитувани присутни, да ви се заблагодарам за вашето присуство, со што го збогативте овој значаен културен настан. На Благојче Наумовски Бане му ја честитам изложбата и му посакувам уште многу вакви убави и успешни изложби. Ви благодарам. Света геометрија на артефактите. Ова е насловот на вечерашната изложба која што се отвара свечено во изложбениот салон на Националната установа Центар за култура Кочо Рацин од Кичево, а виновникот, така да речам, што еве вечерва тука во Кичево очекуваме голем број на кичевчани да ја посетат ова изложба, е господинот Благојче Наумовски Бане, професор на Европскиот универзитет во Скопје и магистер по ликовна уметност. Бане, добре дојде во емисијата Акцент, еве за прв пат мој соговорник и честитам за вечерашната изложба. Ви благодарам за вашето присуство. После 10 години еве повторно самостојна изложба моја тука во овој дом каде што се започна со мојата уметност. Тука бев на ликовниот клуб како средношколец. Тука работев, тука создавав, потоа на ликовна академија, тука ја направив првата самостојна изложба и еве сега повторно последна деценија со нешто ново да се вратам кај мојот град, кај мојот народ, да се представам со нешто сосема поинакво. Така, Бане, навистина интересен наслов Света геометрија на артефактите. Да, што еве точно порачува овој наслов, што треба да значи самата порака која што е упатена кон сите оние кои што вечерва ќе ја видат оваа изложба. Па ова е доста долг процес, проект што го работев по долго време, почнувајќи од 2009 година до 2017, кој што еволуираше, постепено еволуираше и сега дојде до сосема изработка на позначени по различни медиуми. Света геометрија е нешто исконско, нешто што е најважно во геометријата, односно секоја жива органска материја е составена од света геометрија, која размислуваме, доста е мистично, доста е филозофско прашање. Тоа прашање го започна познатиот Леонардо да Винчи со своите златни пресеци и се друго што имаше направено со совршена пропорција на човечкото тело. Значи, светата геометрија е всушност совршена пропорција на сите елементи во природата што се живи, почнувајќи од кругот, коцката, сите цветови, се содржи света геометрија. Значи, сакав тоа јас да го представам. Пораката е тоа дека всушност сите ние имаме дел од таа геометрија. Јас како ликовен уметник си дозволив со една моја слобода, секако креативна, да ја насликам, да ја нацртам на овај мултимедијален проект, на различни медиуми се разбира, и да дадам порака, односно да дадам едно филозофско прашање дека се уште тоа постои, тоа во целиот универзум и во планетите, значи на секаде околу нас, но не се гледа, но ја има. Тоа е тоа што е доста важно. Така, колку вкупно дела се вечерва тука изложени и колку време беше потребно да ете конечно овде направиш промоција на истите? Па ова се вклучени три проекти доста значени во една главна изложба која што во Кичево ја заокружува. Почнувајќи од позитив негатив преобразби, потоа Мајки Божици и Кралици што се тука и на крајот света геометрија на артефактите кој што ги соединува сите овие проекти во едно
и се потребни беа 2-3 години да се соединат, да се спреми концептот за повторно сега овде ја представам и следно продолжувам во Софија во културно-информативниот центар следниот месец да се реализирам таму ова изложба. Така, тоа баш и ми беше моето наредно прашање, значи освен Кичево, ете твојот план е наредниот месец истото да се представи во Софија, во Република Бугарија. Дали планираш ете и во други градови во нашата земја да ја представиш оваа изложба? Па доколку имам покана, се разбира, Македонија мора да ја почитуваме и секако мора, имаме култура, имаме многу уметници, имаме многу галерии, како затоа во малите градови треба повеќе културата да биде застапена, ликовната, музичката, драмската, филмската и се друго. Тоа ми е императив затоа што сакав да ја изложам, да го изложам овој сериозен проект тука и за продолжам потоа, јас можев прво во Софија да го изложам, па да се вратам тука во Кичево, но не, прво сакам од кај мојот град да почнам со овој проект, па потоа да го до наградам и да го изложам во Софија, па и секако и во други градови. Јас постојано имам изложби низ цела Македонија, сега сум повеќе сконцентриран на интернационалната кариера, следно е Виена, се надевам, и понатаму ќе видиме, само да сме здрави живи. Така, јас се надевам ете дека нема да чекаме повторно 10 години за тука да видиме твои дела. Знам дека упорно твориш и ти и твојот брат сте целосно посветени на овој тип на уметност. Сакам еве од некој твој агол да можеш да ги искоментираш сите ете вакви случувања кои што се од областа на ликовната уметност. Има доста, можеме да кажеме, и во Кичево и не цела Македонија. Самата афирмација нормално се прави преку ваквиот тип на промовирање на делата, преку изложби и друг тип на простор каде што е поширокиот аудиториум може да ги види. Што мислиш, каква е моменталната состојба околу самиот процес на нивно прикажување, заинтересираноста на луѓето и слично? Доста сиромашна, можам да признам, да, не заради тоа што луѓето не сакаат да гледат изложби, туку заради тоа што културните институции не се доволно инволвирани во самиот процес. Значи, ние секогаш мораме да настапуваме преку Министерство за култура за да извадиме изложба. Тоа во западниот свет го нема. Значи, нема министерства да ние со нив да одиме да настапуваме преку конкурси. Тоа кажуваат колку нашата држава е сиромашна. Ние чекаме како на редици пред министерство да аплицираме за изложба. Но со приватни галерии што сега започна во Скопје да се отвара, тоа се променува. Значи, таму е више поинаква работата, таму е поголема секако заинтересираноста за уметноста, но Кичево не беше секојаш вака, да кажам, сиромашно во однос на посетеност. Ако се сеќавате пред 10 и 15 години, Кичево за малце ке беше номиниран за град на културата пред 15 години. Толку беше културната свест развиена тука и театарската уметност, ликовната, музичката, се беше во највисок ред. За жал се променуваат времињата, нови генерации, се друго. Не е само тука така, тука е во повеќе градови низ Македонија, но и во Балканот, така е. Малите градчиња не добиваат свое место, за жал, но има исклучоци. Публиката мора да научи да гледа, тоа е многу најважно. Значи, време да се оди во театар, време да се оди по изложби, време да се оди на опера, на музички концерти, тоа е многу значаен дел од нашата култура. Тоа мора да го почитуваме. Иначе без тоа сме како да сме без идентитет. Тоа ми е мојата порака всушност. Мане, ти благодарам што одвои време, ти посакувам успешна промоција вечерва и ти посакувам исто така уште многу твои изложби. Се надевам дека често ќе се гледаме тука и како самостојни изложби и групни можеби изложби на твои дела и секако успех во интернационалната кариера која што ја најави. Благодарам многу, ќе доаѓам сигурно тука, секојаш доаѓам. Секојаш моите колеги од Скопје доаѓаат тука да изложуваат, преку се разбира брат ми, контакт со него правиме, проба тој да направи нешто успешно, проекти за да има повеќе млади автори застапено, гледам тоа продолжува да се случува во Кичево, тоа е многу добро и треба да се продолжи изработката на новата галерија која што ќе допринесе уште толку многу настани, така што престои добра иднина, ако се сака.
Благодарам. Во дадениот проект се имплицира на тоа дека геометриските форми кои што се наоѓаат во светата геометрија на артефактите откриваат тајни кодови на античките цивилизации каде што светите геометриски форми се моќни мандали кои ни дозволуваат да се поврземе со повисоки димензии, истакна Наумовски. Тој додаде дека формите или артефактите во дадениот проект се дел од нас и на нашето културно наследство. Императив на проектот е да каже дека ние треба само да се поврземе, да погледнеме подалеку од нашето трето око и чувство. Разбирањето на скриените кодови на геометриските форми овозможува да разбереме како тие кодови, символи на тие цивилизации се граделе така што сега им се дава прилика да бидат пронајдени и декодирани преку уметничко дело. Нашите предци ги откриле овие односи кои често се користени во прашањата поврзани со божествата како и изградба на сакрални објекти. Исто така проектот е длабоко поврзан со македонските археолошки артефакти кои што Наумовски ги зел како појдовна точка за истражувањето на светата геометрија, почнувајќи од големата мајка, Александар, скулптурата на Афродита, златните маски од Требеништа и други артефакти. Во дадениот случај се воспоставува постапка на прикажување на позитив-негатив ситуација во делото на кој што материјалот, тоа носачот лимот како мануелен експресивен или репрезентацијски трак се деконструира од самите геометриски цртежи, така што објектот како чин на самото присуство на геометрискиот цртеж во него и обратно отвора паралелен однос на артефактите и светата геометрија. Убаво е, почитувани гледачи, кога на овие штици театарски, на сите, можам да речем, оние моменти кога треба да се излезе на сцена, убаво е кога излегуваме со такви едни текстови кои што се комични. Токму еден таков текст, работен на една убава театарска представа со наслов «Прво ќе ме земеш, после ќе ме», така е барем до тука застанува, е представа која што треба да се одигра овде вечерва во Центарот за култура Кочо Рацин во Кичево. Еден од главните виновници, можам да речем, што ете, успеавме да ги донесеме и тука во Кичево, е актерот Роберт Ристов, така, од Скопје, вработен во Театар Комедија. Роберт, добре дојде во емисијата Акцент на Мега Телевизија и честитаме ве за вашиот напор да се представите вечерва и пред кичевчани. Да, ви благодарам. Е па да, ова е представа во продукција на нашата приватна трупа Театар Крик. Да, вработен сум во Театар Комедија, тоа е и сцената каде што во Скопје изведуваме оваа представа. Изведуваме преку една недела и морам да кажам дека во Скопје се преполни салоните, се обидуваме представата да ја носиме ни сите домови на култура ни цела Македонија. Овие последниве две представи се малку шокантни во однос на бројот на публика за нас. Пред два дена игравме во Струга, имаше околу 60 на луѓе само. Сега во Кичево гледам дека повторно е послаб одзивот, иако, не знам, да, Facebook, по пријатели, по луѓе, плакатирано се, некако е слаб одзивот. Се надевам дека не е тоа само до нас. Тој не кажуваат овде од вработените дека некако е слаб интересот за културни настани. Јас исто така доаѓам од помал град, родом сум од Неготино и истото се случува, но морам да кажам дека таму ја одигравме представата два пати, беше преполна салата, не знам дали се должи тоа затоа што сум јас неготинчанец, па некако ја влечам публиката. Може би треба и еден кичевчанец да донесете. Може би треба Мики да го земеме во представата, но не е само за овде, нели представата и не дека доаѓаат само заради тоа што сум неготинчанец, игравме во Радовиќ, беше преполно. Ја игравме во Куманово два пати, не повика и по втор пат да играме заради големиот интерес. Така што мислам дека помладиве кичевчани ке треба нешто да променат кај себе си. Простете ако делувам малце повеќе критички, но мислам дека би било добро да се посетуваат ваквите настани, ке видите дека има многу убавини во тоа да се погледне на представа. Пред се затоа што е комедија, пред се затоа што забавува представата, секако дека има и свој поуки, дека многу ситуации од реалниот живот ке пронајдат во оваа наша представа.
Но жал ми е што ретко се случуваат во ваквите места, тргнав од таму, дека јас потекнувам од такво место каде што многу тешко во мојата младост и во моето детство може да погледнам професионална театарска представа, се сведуваше на аматерскиот театар и беше вистински благоден да се погледне некој професионален театар. Се надевам дека следниот пат кога ќе дојдеме, дека ќе бидеме многу попосетени и верувате многу побаво се чувствува актерот на сцена кога е посетена представата, кога ќе слушне громогласно смеење од страна на публиката. Тој флуид е многу битен за да се одигра убаво една комедија. Така, ајде тогаш за сите оние кои што нема да бидат присутни вечерва, да им бидете малку мака, да ни кажеш што точно е содржината на оваа представа, кои други актери освен вие сте тука. Значи, и гледам дека публика веќе влегува во салонот, но еве, ќе зборнам нешто, збор два за представата. Се работи за реално шоу во кое што се пријавени двајца млади, да речам, всушност не се ни млади, тоа се луѓе во подминати години. Јас го играм ликот на Джоле, кој што е со еден брак за себе си неуспешен, и Кети Мјау, која што е старлета, решена да се мажи на 30 години. Тој е дојден само да помине една вечер со неа, таа да се мажи истата вечер. Во старт ги имаме тие две спротивности. Имаме еден келнер во представата кој што всушност се водител на реална шоу, ќе излезе дека тие двајца се во реалити шоу. И публиката гласа како ќе продолжи представата. Се запира на клучните моменти каде што тие се караат. Имаме подготвено по 2-3 варианти на сцените кои што следуваат и публиката избира што ќе гледа. Така што секоја изведба е различна изведба. Се надевам дека ќе се разгласи, дека станува збор за добра представа и дека ќе бидеме поканети и повикани од Кивчевчани да изведеме и втора варијанта на оваа представа. Замолам да ни кажеш што се, кои се вашите идни планови како Театар Крик и каде се ќе продолжите со оваа представа? Театар Крик главно се бави со продуцирање на детски представи по 3-4 представи на годишно ниво, но одлично ни поминуваат и комедиите. Ова е добар пример за тоа дека представата имаме изиграно преку 20 пати низ цела Македонија во рок од 3-4 месеци. Месечно играме по 5-6 изведби имаме, што е реално многу добра бројка за играње во театарските представи. Ова е Дарко Велич, тоа е уште еден од актерите кој ще учествува. Да, тој веќе си почна да си игра. Мирјана Поповска-Ристов, мојата сопруга во приватниот живот, е актерката што ја игра Кети Мјау. Ние тројцата сме. Да. Тоа е дел од шоута. Ова стварно да се вклопува во самиот концепт, така да може и како телевизија да не вклучиш веќе во наредните градови да сме. Дај Боже, бидете со нас, па ние сме расположени за таква сработа. Ви посакувам успех понатаму и се надевам ќе се видиме пак. Ви благодарам што и во ова издание на Акцент останавте до самиот крај. Со нови содржини се гледаме за точно 7 дена. Довидување.